многу често граѓаните го поставуваат прашањето дали здруженијата имаат обврска да упишат вистински сопственик во регистарот на вистински сопственици во Централен регистар. Одговорот е да, значи законска обврска, освен трговските друштва и подружниците и филијалите на странските трговски друштва и странските трговци поединци, законска обврска за упис во регистарот имаат и правните субјекти кои што се од регистарот на други правни лица, како што се здруженија, сојузи, политички партии, заедници на сопственици, верски заедници и така натаму. Во апликативното решение за упис на вистински сопственик во регистарот постои можност, покрај упис на директна и индиректна сопственост како индикатор, постои и трет индикатор кој што ни дава опција да избереме друго лице кое што остварува некаква контрола врз правното лице.